за специјални политиски операции, почитувани припадници на армијата, на полицијата, почитувани присутни медиуми, наистина ми е задоволство што имавме можност да ја видиме вежбата која што заедно ја реализиравме, армијата, македонската полиција, Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи. Тоа покажува дека имаме ефикасни институции, институции кои што може да го гарантираат мирот и безбедноста на Република Македонија. Сакам да ве уверам дека владата на Република Македонија, конечно би рекол, после многу години има слух за тоа дека мирот е скапа работа и дека во мирот и во безбедноста мора да се вложува, и затоа и овој буџет кој што го направивме во 2019 година, тоа го покажува. Зголемување на платите, зголемување на буџетите генерално и на Министерството за одбрана и на Министерството за внатрешни работи, зголемување на платите имаме од декември за полициските службеници и 5% плата во 2019 година за сите припадници на македонската полиција. Ако имате подобри услови за работа, ќе имаме помотивирани припадници и на армијата и на полицијата, ќе покажуваме еден сериозен пристап и однос кон оние кои што се столбот, или барем сите сакаат да кажат дека се столбот на стабилноста во Република Македонија, а со тоа на стабилноста во регионот. Денеска е многу важно дека покажавме интеграција на нашите капацитети, на нашите сили за справување со секаков предизвик во Република Македонија. Покажавме уште еднаш дека таа подготвеност ни дава право со сигурност да чекориме кон остварувањето на нашите витални национални интереси и цели, а тоа е членството и во НАТО и во Европската Унија, бидејќи сме се покажале многу пати досега како одлични партнери, како партнери кои што знаат да почитуваат и партнери кои што знаат да бидат рамо до рамо тогаш кога најмногу е потребно. Затоа сметам дека треба да продолжиме и понатаму, да си направиме заеднички проценки, заеднички тимови кои што ќе организираат уште многу заеднички вежби, да ги консолидираме капацитетите на Република Македонија и да навистина на едно повисоко ниво се подигне степенот и на мирот и на безбедноста и во државата и во регионот. Честитки за сите кои што учествуваа во оваа вежба, честитки за командата на вежбата, за сите припадници на армијата и на полицијата и се надевам дека и понатаму немаме причина да не помагаме и да бидеме горди и на македонската полиција и на македонската армија. Благодарам.